54 семејства од Велес кои се во социјален ризик ќе добијат вредносни ваучери во рамки на одбележувањето на 16 октомври, Денот на гладта. Вкупно 54.000 денари се собрани во текот на минатата година за оваа намена. Изборот на семејствата го направија училиштата, па така секое училиште достави до Црвениот крст предлог семејства на кои им е неопходна помош. Овие се денови кога граѓаните уште еднаш можат да ја покажат и докажат својата хуманост, велат од Црвениот крст. Две работи се суштински во ова одбележување. Која е целта на одбележувањето? Првата цел е да се сврти вниманието на заедницата за многуте луѓе кои што се гладни и кои што немаат средства за храна. За жал, тој број се зголемува во целиот свет, негде ги има околу 800 милиони, секако дека и ние као составен дел од тој свет и такви состојби има и во нашата средина. А втората работа е да се мобилизираат донатори или да се мобилизираат одредени организации кои што можат да помогнат со цел да се намали гладот, да им се помогне на овие гладни луѓе кои што едноставно немаат средства за тоа. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека соработката и поддршката на Општинската организација на Црвениот крст ќе продолжи и во иднина. Општина Велес и годинава на Црвениот крст му предаде чек во вредност од 20.000 денари. Парите исто така ќе им бидат доделени на семејства на кои им е неопходна помош во моментов. Со надеж, нели, дека, и со сигурност, не со надеж, дека ќе стигнат онома кај што требаат. Самиот показател дека толку многу луѓе се гладни во светот и дека ќе расте понатаму е застрашувачки. Во секој случај, можеби нема да решиме кој знае што, меѓутоа секако ќе бидеме и дел од оние што помагаат и сме помагали и ќе помагаме во иднина на разни начини, помеѓу кои што е и овој начин со одлуката на Советот на Општина Велес за висината на средствата кои што ќе биде доделена. Сите три мобилни оператори отворија телефонски линии за донација, а со секое јавување се донираат 100 денари. Средствата се донираат со повик на телефонскиот број 143 400. Денот на гладта се одбележува под мотото „Помислете и на нас“. Од Црвениот крст очекуваат дека и понатаму, како граѓаните, така и бизнис секторот ќе бидат хумани и ќе продолжат да ги поддржуваат активностите на организацијата.